Утре е Велики четврток, ден кога црвените јајца се вапцаат пред изгреј сонце. Велики четврток е ден кога се прави спомен на светото миење на нозете, тајната вечера, предавањето на страшните тајни, првосвештеничката надприродна молитва и самото предавство на Христос. На овој ден, рано наутро, пред изгреј сонце, домаќинките ги бојадисуваат првите велигденски јајца. Најпрво каснуваат малку леб, се вртат кон исток, се прекрстуваат и ги бојат првите три црвени јајца. Првото јајце Божјаче, откако ќе се бојадиса, се остава да го фатат првите зраци на сонцето, а потоа се будат децата и со него на лицето им се прави црвено-бело. Божјарчето се чува цела година до наредниот Велики четврток и само ова јајце не скапува. Останатите јајца се бојадисуваат во различни бои и на различни начини, а еве кои се значењата на боите на велигденските јајца. Црната е бојата на вечноста, жолтата означува светлина и среќа, црвена божествена љубов и надеж, кафеава среќа. Белата е символ на чистота и невиност, портокаловата на издржливост и сила, зелената на раст, виолетовата на надеж и вистина, додека сината символизира здравје.